сликаше? Не знам во што е проблемот, не сакава се мрдна телефонот. Што се случува? Не знам, види. Сега ја пробаме. Не сака да оди погоре. Па супер, еве, излегам да се прошетам малку, да ме фати воздух у парк. И така, ти? Јас исто. И да ти раскажам вчера што се случи на протестот, нема да веруваш. Не те слушам. Ама ништо не те слушам.